Добар ден, пладневни вести на Канал Плюс. Еве што подготвивме за ова издание. Владата ги повикува работодавачите да вработуваат социјално загрозени лица, за тоа ќе добијат низа субвенции. Со швајцарска донација од 21 милион швајцарски франци ќе се гради регионална пречистителна станица за отпадни води во Кочани. Почит кон загинатите за ослободување на Штип, признание за заслужните граѓани и промоција на доктори на науки. Штип слави 71 година од ослободувањето. Владата објави оглас за работодавачите да вработат социјално загрозени лица, зашто државата ќе ги покрива бруто платите во период од 6 месеци. Обврската на компаниите е да ги задржат овие работници уште најмалку 6 месеци на работа. Во категоријата социјално загрозени спаѓаат корисници на социјална помош, лица кои до 8 години имале статус на деца без родители, лица кои користеле паричен надоместок за средно образование, за членови на семејства кои користат постојана парична помош и детски додаток, за жртви на семејно насилство и млади до 29 години од семејства со ниски приходи. Преку овој проект даваме поддршка на вработувањето на социјално ранливите категории, а од друга страна обезбедуваме и услови за работодавците кои што може да ги искористат поволностите и државното кофинансирање од самиот проект на многу едноставен начин, со поднесување на барања до Агенцијата за вработување на Република Македонија, во кое што треба да биде наведен профилот на работник кој што е потребен во рамките на предпријатието и делот од категориите на лицата кои што влегуваат во рамките на самиот оглас. Потоа агенцијата во еден многу брз период ќе ги обработи сите тие барања и ќе селектира листа на работници кои што одговараат на потребите на предпријатието, за потоа да може самиот работодавач да го избере најсоодветниот кадар. Швајцарска консултантска куќа го презентираше во Кочани проектот за третман на отпадните води, тежок 21 милион швајцарски франци, донација од Швајцарската агенција за развој. Периодот на изградба е до крајот на 2018 година. Швајцарската консултантска куќа Ернест Баслер и партнер денеска во Кочани го презентираше проектот за третман на отпадните води, финансирано од Швајцарската агенција за развој со донација од 21 милион швајцарски франци. So the purpose of today's meeting is to start officially. Средбата денеска е за започнување на проектот за подобрување на инфраструктурата на канализацијата во Кочани и изградба на станици за пречистување на отпадни води. Покрај тоа ќе се работи на организационен развој на комуналното предпријатие. Значи, очекуваме подобрување во областа на животната средина, поради подобрената собирање на канализационите води и станицата за пречистување на отпадни води. И исто така очекуваме дека ќе се зајакне предпријатието Водовод Кочани, кое што организационо ќе биде појако за да дава подобри услуги на граѓаните на општина Кочани. It's a good basis. It's not my initial impression because we have been working here. Значи не се мои први импресии затоа што ние веќе работиме по брегалничкиот регион, а исто така и ја подготвувавме физибилити студијата, така да јас знам дека Кочани е подготвено за оваков еден проект. Денешната презентација на проектот за третман на отпадните води во Кочани ја следеше и градоначалникот на општина Виница Емил Дончев и представници од комуналното јавно предпријатие Солидарност, кои исто така наскоро ќе се вклучат во реализација на ваков проект. Решението за отпадните води Виница ќе го решава со изградба на цевковод кој ќе се приклучи на пречистителната станица во Кочани. Во моментот Виница бара донатор со чија помош ќе се изгради колекторскиот цевковод за отпадните води од оваа општина да се дистрибуираат до пречистителната станица во Кочани. Има ли решение за отпадните води кои секојдневно се сливаат во Осојница и Брегалница и Виница мора да бара решение за нив, а општините имаат рок до 2017 да ја надминуваат оваа проблематика со конкретни решенија. Во спротивно ќе се соочуваат со казнени мерки. После Берово и Кочани ја добива првата пречистителна станица, а Виница и соседните помали општини алтернативата ја гледаат токму овде. Во
во првата фаза само отпадните води од општина Кочани ќе бидат приклучени на пречистителната станица, додека во понатамошните фази се планира приклучување на останатите општини. Што се однесува до општина Виница, наша обврска ќе биде во идниот период да најдеме инвеститор или донатор, потенцијален донатор за изградба на цевководот кој што од сегашното место каде што се излива нашата отпадна вода од градот Виница, односно колекторски систем, до местото каде што треба да влезе во пречистителна станица, треба да се изгради цевковод, кој цевковод ќе ги собира сите води и ќе ги внесува во пречистителна станица. Тоа се поголема сума на средства која е потребна за реализација на оваа фаза, така да се надеваме дека во наредните 2 до 3 години ќе обезбедиме средства преку некои институти. Цевководот кој ќе треба да го спроведува општината е во должина од околу 7 километри, а во меѓувреме комуналните служби веќе 6 месеци на терен преземаат мерки за исклучување на фекалните води од атмосферската канализација. Овој период што ние можеме да направиме во соработка со комуналниот инспектор, наши екипи кои што се на во делот за одржување на канализационни системи одат на терен и оние наши корисници кои што ги вклучиле отпадните од атмосферските води од олуците, од покривите или од воровите во фекалната канализација, инспекторот им дава рок кога треба тоа да се отстрани, значи да се исклучат атмосферските води од фекалната канализација. Со самото тоа ќе да се намалат количините на атмосферска вода во системот на фекална канализација. Инаку пречистителната станица во Кочани е проектот чија реализација треба да има регионален бенефит целиот брегалнички слив. Проектот е од изворедна еколошка важност, бидејќи со третманот на отпадните води од овие општини, реката Брегалница ќе добие чиста вода која ќе биде безбедна за користење во водоснабдувањето, за пиење, за наводнување на земјоделски површини и воспоставување на водниот баланс и заштита на екосистемот. Штип денес со низ за активности го одбележува денот на ослободувањето 8 ноември. Утринава со полагање цвеќе им се оддаде почит на загинатите во Втората светска војна. Во тек е свечената седница на Советот на општината, на која ќе им бидат врачени 8 ноемвриските признанија на истакнати граѓани, кои со својата работа го афирмирале градот и оставиле силен печат во секојдневното живење во Штип. За околу половина час почнуваат и традиционалните митровденски средби на доктори на науки, со промоција на граѓани кои со докторска титула се стекнале оваа година. Четвртина од населението во Македонија е на возраст од 15 до 29 години. Младите луѓе имаат капацитет да бидат сериозен партнер на владините институции при донесувањето на младински политики. Активното учество во одлучувањето им дава надеж, дигнитет и чувство на припадност на младите. Денес во Штип се одржува консултативна средба после која препораките од младите, младинските организации, локалните младински совети и институционални актери ќе бидат инкорпорирани во документ кој ќе ги даде насоките што треба да бидат земени предвид при креирање на младинските политики. Преку проектот кој што го реализираме во последните 6 месеци, младинско учество, формиравме една група која представува консултативно советодавно тело за градење на политика на Национален младински совет на Македонија. Самата група се вика Младинска инспиративна група МК, се состои од 9 членови, представници на организациите членки и организираме национални дискусии во 8 региони во Македонија. Дискусиите имаат за цел да поттикнат размислување, односно да ги вклучат младите луѓе, институциите, сите актери кои што работат во младинското поле со таргет групата млади, да дадат своји препораки и насоки во однос на проблемите кои што ги засегаат младите луѓе. Најмалку 17 лица загинаа, 40 се водат како исчезнати во југоисточен Бразил, откако брана која ги задржувала отпадните води од рудник за железо и уран предизвика истекување на чакалот кој го преплавил целото блиско село, соопштија локалните власти. Браната Фундау, каде работеле 25 лица, задржувала токсична кал од минералниот отпад на површината која одговара на 10 фудбалски стадиони. Од засега непозната причина, браната пропуштила на пладне по локално време, ослободувајќи ја калта која се проширила 2 километра и која е многу токсична во долината на селото.
Бројот на жртвите во поплавите кои последните неколку денови зафатија делови од Египет достигна 17 луѓе, а уште 28 се повредени, соопшти Министерството за здравство. Невремето го зафати речиси целиот северен дел на Египет, но најмногу се погодени градовите во покрајината Албухерија. Во повеќето села нивото на поројните потоци се искачило до нивото на покривите на куќите, што е причината за неочекувано високиот број жртви за невреме со ваков обем. Британски разузнавачи откриле докази кои упатуваат на тоа дека во рускиот патнички авион што се урна во саботата во Синај била прошврцувана темпирана бомба. Овие тврдења тие ги темелат на докази за наводен заговор откриен при преслушувањето на разговори што претходеле на трагедијата што се случи на 31 октомври. Ова било причина британски експерти да заминат во Шарм ел Шејк на проверка на безбедноста на аеродромот. Египетските и руските власти побарале од официјален Лондон да ги сподели со нив овие разузнавачки податоци. Општина Штип во соорганизација со Сојузот на училишен спорт и оваа година ја организираат оваа традиционална трка. По повод 8 ноември, денот на ослободувањето на нашиот град, Општина Штип во соорганизација со Сојузот на училишен спорт и оваа година ја организира традиционалната ноќна трка на која учество ќе земат ученици од основните училишта, средните училишта, припадниците на армијата на Република Македонија, припадниците на Министерството за внатрешни работи, како и студентите од Универзитетот Гоце Делчев. Значи, со вкупна бројка од околу 350 учесника ќе се одвива 9 трки, значи поделени во категории 6 и 7 одделение машки и женски, 8 и 9 машки и женски, 1 и 2, 3 и 4, значи во машка и женска конкуренција и една трка, тоа е 9-та трка, припадниците на Министерството за внатрешни работи, армијата на Република Македонија и студентите од Универзитетот Гоце Делчев. Како и секоја, и оваа година традиционално ќе учествуваат и ученици од основното училиште Димитар Влахов од Штип, а учество ќе земат 40 ученици. Од нашето училиште има околу 40 ученика. Секоја година сме редовни учесници на традиционалната трка, постигнуваме добри резултати, се надам и оваа година дека ќе имаме некој добар резултат или освоено прво место. Гостин на традиционалната ноќна трка во Штип беше и штипјанецот Ѓорги Наумов, прв министер за правда во владата на Република Македонија. Јас сум штипјанец, и денови престојам овде во Штип и бидејќи имам и внуци и внука која што учествува во трката, со родителите, мојот син и снаата, дојдовме да учествуваме на овој надпревар кој е традиционален во нашата држава, нели, од 45 година па наому славиме денот на ослободувањето на градот Штип. И сметам дека е таа позитивна работа, дека треба и во идена таква работа да се практикува, не само со трките, него и со другите спортови. Оваа ноќна трка се организира секоја година по повод ослободувањето на градот. Ова е се во планемното информативно издание на Канал Плюс. Повеќе за денешните случувања гледајте во Дневникот во 16:30 и на веб порталот Канал Плюс МК. Пријатен ден!